Од членови делегати на Конгресот на Социјалдемократскиот сојуз, дозволете на почетокот на моето обраќање пред делегатите на Конгресот да го соопштам предлогот од Централниот одбор, кој е истовремено и кандидациона комисија за овој Конгрес. Предлог за кандидат за председател на Македонија од Социјалдемократскиот сојуз е професор доктор Стево Пендаровски. Почитувани граѓани на Република Македонија, почитувани делегати, почитувани гости. Од ова место денеска тргнуваме во најважната победа во модерната историја на Република Македонија. Тргнуваме во победа што ќе го врати најскапоценото нешто за секој човек – слободата. Да ја вратиме слободата во нашата татковина е патот по кој што ќе чекориме. Да го вратиме достоинство, да ја вратиме радост, да ги вратиме на светките. Вечерва, драги мои сопартици, ја преземаме одговорноста да ја вратиме Македонија на вистинскиот пат и секој што ја сака добро на оваа земја е добре дојден да ни се придружи. Сега сме на почетокот на март. Еден човек кој сите го мислевме за експерт за демократија, се покажа дека бил експерт за календар. Да, тоа е човекот кој пред 5 години Груевски му ја довери до вербата да глуми председател. Токму тој ќе рече, по март доаѓа април. Доаѓа, точно. А по април, знаете ли што доаѓа? Доаѓа нова влада, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и доаѓа мигот кога Македонија повторно ќе добие председател. Вистински председател како што заслужува Македонија. По 8 години силување на демократијата и осиромашување на граѓаните, крадење, апсење, изживување, понижување, македонскиот граѓанин ќе стави крај на ова вртоглаво назадување и на уништувањето на нашата иднина и на иднината на нашите поколенија. По 5 години празнотија и безличност ќе стави крај на полтронското шефување со државата и Македонија ќе го добие тоа што го заслужува. Ќе добие власт предводена од Социјалдемократскиот сојуз и вистински председател. Ќе го добие Стево Пендаровски, човек со државнички манири и државник со човечки особини. Граѓаните знаат дека ова е добитната комбинација за да се врати нормалниот живот во земјата, да исчезне стравот, да се порази безнадежност. Почитувани граѓани, почитувани делегати, почитувани гости, за 8 години владеење пустош направија. Срушија се што беше макотрпно градено. Институции, демократија, образование, здравство, социјала, култура, спокојот им го одзедува на луѓето. Екзистенцијата им ја загрози. Денеска во Македонија мнозинството граѓани и нивните семејства се длабоко потонати во сиромаштво. Резултат на нивното владење се над 400 000 наши сограѓани што ја напуштиле државата.
ја посрамотија Македонија во светот. Меѓународно ја изолира. Како во мрежа од пајак ја заплетка и днината на Република Македонија, перспективата на младите и нашата судбина. Остави ја јад, очај и апатија. Македонија е рајска градина само по скапо платените реклами со кои што купуваат уредници и медиуми. Медиумите кои ги уништија и деградира, ги претворија во вазали, без смелост да го прашаат Груевски основни работи. Например, каде се 8 милиарди инвестиции што ги вети? Никој од них не може да го праша каде се 20.000 крави на другарно со брата Рој. Или уште поедноставно, каде е со брата Рој? Например, каде се 104? Каде е преродбата, па дури проширена и надградена? Веќе 8 година, братучетско-кумската тајфа живее во рај. Дануче рај. Станаа главни звезди и джет-сетери во Панама, Швајцарија, Чешка, на Бахамите, на Малдивите, Белизе, Монте Карло. Закачени како паразит на грбот на македонскиот граѓанин, цицајки ги неговите пари. Тие живеат рајски, сите ние пеколни. Кој без работа, кој парично казнет, кој затворен. Никола Груевски се крие, бега од вакви прашања. Но како и каде ќе се скрие Груевски од граѓаните на 27 април? Народот ќе му ја испорача сметката за ова расипничко владење, зашто Македонија не е негова приватна офшор компанија, туку заеднички дом на сите граѓани. Почитувани граѓани, почитувани присутни, само за 8 години многу работи се променија. Се сеќавате дека само неколку години по немилиот конфликт, тогашната влада на СДСМ ја донесе Македонија до кандидатски статус во Европската Унија. Тогаш земјава беше дури и чекор пред Хрватска. Погледнете каде сме денес. Македонија е далеку иззад Србија, позади Босна и Херцеговина и Косово. Од земја лидер, благодарение на системот на владење на Никола Груевски, Македонија стана најголем балкански лузер. Почитувани мои сопартијци, другари и другарки, почитувани граѓани, по 8 години терор, многу луѓе се прашуваат, има ли надеж дека може да се запре ова зло, што се нарекува Никола Груевски и братучетство кумската врхушка на ВМРО-ДПМНЕ. Ни го поставува ова прашање и по градови и по села, и стари и млади, и жени и мажи, додека работевме нашата програма заедно со граѓаните на секаде низ државата. Се разбира дека има. Се разбира дека секое зло си има свој почеток и свој крај. Се разбира дека секоја лага има кратки нози. За Македонија има и шанси, и надеж. Но најважно од се, нашата цел на овие избори не е само да го урнеме злото, туку да почнеме врз овие урнатини кои ни ги оставаат да ја градиме европската, просперитетната иднина на Македонија. Да почнеме да ги враќаме на смевките, да ја вратиме вербата, да ја вратиме загубената средна класа, столбот на секое здраво обшество. Да ја вратиме перспективата за да ги задржиме младите во Македонија. Дојде време да ја вратиме радоста на живот, да ја вратиме среќата. Почитувани, уривањето на ова зло бара само 12 часа храброст и достоинство. Од 7 часот наутро, кога ќе се отворат гласачките кутии, до 7 часот навечер, кога ќе се затворат. Само толку. Реализацијата на програмата, со која ќе се вратат еднаквоста и праведноста, е тоа е вистинскиот предизвик. За тој предизвик, ние бараме мандат од граѓаните и по таа победа тргнуваме денес,
Време е социјалдемократскиот сојуз да ја презеде палката и овде да се чуе одата на радост. Многу време му оставивме на Никола Груевски. Многу шанси у пропасти. Социјалдемократскиот сојуз е пред најголемиот предизвик досега. Да застане рамо до рамо со граѓаните и да ги поведе во победничка битка. Битка за спас на Македонија. Ова не е време за предрасуди. Не е време за калкулации. Не е време за суети. Или ќе се ја спасиме државата, или ќе го понесеме времето на неодлучност. Ќе дојдат некои нови генерации, ќе пораснат нашите деца и внуци, ќе праша каде бевте и што правевте, кога ни ја уништуваа земјата, оставштината на нашите предци. Што ќе им одговориме? Бевме апатични? Бевме деморализирани? Бевме немокни? Бевме опозиција? Ова не се одговори. Почитувани граѓани, почитувани пријатели, другари, делегати, гости, ниједна битка не е лесна. Имаме искуство со Никола Груевски и со ВМРО-ДПМНЕ. Тие ќе направат се во обидот да се задржат на власт. Оти кога ќе се смени власта, некој ќе треба да одговара, ќе треба да врати до денар се што му одзел на овој народ. Тие тоа многу добро го знаат. Затоа, сите ние до последно, кои мислиме добро на оваа земја и на нашите поколенија, мораме да направиме се оваа власт конечно да замени. Ако сме реални за проблемите, ако сме единствени, ако сме добро организирани, нивните Балкани сценарија нема да се повторат. Нема да дозволиме да ни ја купат совест, да ни ги украдат гласовите, да не уценат, да не заплашат. На денот на изборите, зад параванот, секој од нас е сам. Или со својот глас ќе им пресудиме на погубните политики на Никола Груевски, или тој и понатаму ќе му суди на овој напатен и измачен народ. Почитувани граѓани, јас ве уверувам, тие се исплашените и има зошто. Тие се корумпираните, тие се нечесните, тие судеа невини, тие неправедно разбоија родители од деца, носејки ги по затвори. Тие разделија деца од родители, принудувајќи ги да талкаат по белиот свет. Слушнавте до каде оди за беганост на премиерот. Колку пратеници бара Груевски? За него се е само бројка. Сиве овие години ги имаше бројките кои што сега ги посакува. Имаше и над 60 пратеници во парламентот. Под негова власт се речи си сите градоначалници и општини во Македонија. Постави и човек што го нарекува председател на Република Македонија. И ниту реши, ниту е способен да реши било какво прашање за Република Македонија. Само ја упропасти државата. Затоа, почитувани присутни, ајде на овие избори да му дадеме бројки на Никола Груевски. Бројка што не ја очекува. Бројка што ќе го порази. Бројка што ќе му ја отземе власта. За ова да го постигнеме, треба масовно да излеземе на изборите. Да избереме враќање на државата во раците на народот. Да избереме враќање на средната класа за достоинство и екзистенција за секој граѓанин во Македонија. Да ги вратиме парите назад кон граѓаните. Сега граѓаните имаат за избор јасна алтернатива. Да продолжи агонијата или да се спасат од неа. Да изберат вистина наместо лага.
Разум наместо безумие. Развој наместо стагнација. Благосостојба наместо сиромаштво. Правда наместо неправда. Слобода наместо страх. Демократија наместо диктатура. Да избереме модерна и европска Република Македонија. Почитувани граѓани, делегати, присутни гости. Првата победа што не очекува е на 13 април, на првиот круг од председателските избори. На Македонија ќе ја донесат заедно професор Стево Пендаровски и македонските граѓани. Стево Пендаровски е човек со став, човек со достоинство, човек со личен, професионален и морален интегритет и кредибилитет. Стево Пендаровски е човек од народот. Мудар човек, во важни моменти за државата, учествуваше во донесување на најтешките одлуки што го вратија мирот, безбедноста и просперитетот на Македонија. Тој е човек кој ужива углед и дома, во нашата земја, но и во светот. Тој е човек кој ги представува интересите на сите граѓани на Македонија, без разлика на нивната етничка, верска, политичка и друга определа. Да избереме личност, председател, а не послушник, гласност, а не молк, идеја и акција за државата, наместо празнина и изолација. Придружете се на Социјалдемократскиот сојуз и на професорот доктор Стево Пендаровски да излеземе од каменото, од барокното минато, да ја поправиме сегашноста и да се ја вратиме едината на државата. Македонија заслужува председател. Македонија го заслужува Стево Пендаровски за председател. Ова наша партија, заедно со граѓаните на Република Македонија, ќе победи на изборите што предстојат. Да живее Социјалдемократскиот сојуз! Да живее Република Македонија!